To se odnesuva do koji stav i kakav izboren model е прифатлив за ВМРО ДПМНЕ, па поголеми отворени листи од 120 изборни единици, мнозински изборен модел, не постои. Еве, да излеземе, да го прифатиме 120 изборни единици, изборен модел и да идеме на следните предвремени парламентарни избори. Ако наистина сакаат да граѓаните го дадат својот глас онака како што треба и да тој глас биде вреднуван, да имаме демократски капацитет, да имаме навистина демократски избор, еве, предлагаме 120 изборни единици, оној кој што во првиот круг освои најмногу гласови, тој да биде представник на граѓаните во рамките на парламентот.